Од понеделник нова шанса за матурантите за упис на факултет почнува вториот уписен рок. Вкупно на универзитетот има 3524 слободни места на 13 факултети и 3 академии. Посебно атрактивен за студентите годинава е економскиот факултет, кој по две години дисперзија повторно ја враќа можноста за следење на наставата во Штип. Може и покрај тоа што нема, не е предвидено конкурсот во Штип да се запишуваат, ние даваме можност да имат можност да ги слушаат предавањата овде, а администрацијата ќе се одвива на тие локации каде што постојат студиските програми. Ова значително би требало да го зголеми интересот на идните бруцуши за запишување на овој факултет, зашто веќе за предавање нема да мора да патуваат во други општини. Иронку во првиот уписен рок на Штипскиот универзитет се запишаа 1600 студенти. Факултетот за медицински науки со сите три академски стручни студии е горе-доле некаде 70-80% веројатно пополнет. Техничките факултети постепено, нели, они си ја пополнуваат бројката, академиите исто така. Сите други факултети мислам дека се движат во делот на очекувањата, некаде помалку, некаде повеќе. Вториот уписен рок е закажан за 24 и 25 август.